Според последните податоци, најмногу со прва доза вакцинирани граѓани има во општините Охрид, Кавадарци, Неготино, Гевгелија, Ресен, помеѓу 50 до 60 одсто опфат на вакцинирано население со прва доза има во градовите Битола, Кичево, Велес, Берово, Пехчево, Прилеп, Пробиштип. Меѓу 40 и 50 одсто опфат на граѓаните се во Виница, Делчево, Крива Паланка, Македонски Брод и Тетово, меѓу 30 и 40 одсто, односно најмалку вакцинирани во моментов има во Куманово, Кратово, Дебар, Струмица, Гостивар и Радовиш. Во последното интервју за Канал Вис, директорката на здравствениот дом Митева објасни дека бројката не е релевантна, оти голем број струмичани, речиси целата администрација, па дури и медицинскиот персонал се вакцинирал во Скопје и Штип, а голем е и бројот на граѓаните кои примиле вакцина во соседните Бугарија и Србија. Сметам дека процентот што е даден по медиумите се однесува на вакцинирани луѓе во нашиот вакцинален пункт во Струмица, од причина што нашиот вакцинален пункт малку подоцна се отвори од другите регионални вакцинални пунктови, како Кавадарци, Штип и Скопје. Нашиот пункт се отвори на 17.5., малку подоцна, и нашите сограѓани веќе беа вакцинирани со првата доза вакцина против ковид-19. Исто така имаме граѓани кои се вакцинираа и во соседните држави, во Република Србија и во Република Бугарија. И тука можам да напоменам дека сите институции и под локално ниво, и еве и нашите здравствените работници, сите се вакцинираа во Скопје. И затоа сметам дека процентот што е даден се однесува само на вакцинирани во нашиот вакцинален пункт, а не на граѓаните од Струмица и нашите општини. Значи, сметам дека е доста поголем процентот, бидејќи нашите сограѓани беа веќе извакцинирани во другите пунктови и во соседните држави, во Србија и во Бугарија. Во тек е вакцинацијата во постоечките вакцинални пунктови во државата, каде граѓаните може да се вакцинираат без да закажат термини. Вакцини има доволно и се достапни за сите кои сакаат да се вакцинираат. Со извршена комплетна вакцинација се заштитуваш себе си и своите најблиски од компликации и од болеста предизвикана од ковид-19. Децидни од Министерството за здравство: вакцините штитат од смртен исход и спречуваат понатамошно ширење на вирусот, информираат од ресорното министерство и ги повикуваат сите кои досега не се вакцинирале да го направат тоа во најскоро време на еден од најблиските пунктови до местото на живеење.